Следите Триленка во продолжение. Тензиите во општеството се продлабочија откако се изгласа парцијалното решение за кривичните дела околу злоупотреба на службените овластувања и се намалуваат дел од судските казни. Најновите парцијални реакции и парламентарни се концентрираи на новиот бран на можна законска амнестија. И двете одлуки влегуваат во зоната на коренетото убедување дека во државата царува неказнивоста и бавната судска постапка. Во ово издание на Трилин гостин ќе биде адвокатот Александар Тумановски, кој воедно и член на работната група за измени на кривичното законодавство. Господин Тумановски, ви благодарам што ја прифативте поканата. Благодарам на поканата. Зошто се избрза со вакви парцијални решенија? Сигурно има некаква причина. Ние како работна група која што ги ја подготвувавме новата стратегија за реформи во правосудството, но и како член на Советот за реформи при владата на Република Северна Македонија, таквите измени или таквите промени до нас никогаш немат стигнато, нити сме ги разгледувале за да донесеме било какви заклучоци, дали тие се добри или се лоши. Предлагачот сигурно има добра причина зашто ги предложи, а собранието исто така уште подобра причина зашто ги изгласа. Дали со ова на мала врата се отвара продлабочување на она меѓународна забелешка и критика дека неказнивоста станува пракса кај нас? Па неказнивоста оддамна е како проблем кој што не виси во правосудството. Правната сигурност би исто така би ја истакнал, бидејќи од тука се влече и таа правна сигурност. Тие измени, јас како адвокат, ако би зборел, би кажал дека ако има мој клиент кој што го засегнува таквите измени, би кажал дека се доброродени. Но како лице граѓанин на оваа држава, би го истакнал ова чувство кое што пред малце го спомнавте, дека имаме чувство на неказнивост или правна несигурност. Дали парцијалната амнестија може да биде решение за лошите затворски услови или се користи само како алиби за на брзина да се протуркаат овие измени? Затворските услови не е нешто ново за кое што зборуваме. Еве би кажал дека проблемите не си имаат наталожено. Ако пред малку спомнавме нели дека имаме неказнивост, дека имаме правна несигурност или недовреба во правниот систем, исто така би спомнал дека тој проблем многу долго време се провлекува. Државата прави и некакви измени во тој дел или прави некои подобри услови, но не е на задоволително ниво. И затоа сметам пренатрупаноста или како во самите тие затворски услови и неодржливите услови за издржување на затворската казна, дека даваат за право да се прават такви интервенции со амнестии и за да можат тие луѓе што се таму да бидат пократок период или на некој начин побрзо да се ресоциализираат и да се вратат во општествените текови на живење. Јавноста е сведок на корумпирани суди, бавни постапки, различни толкувања на судски пресуди и одлуки. Казнената политика веројатно кај нас не е слаба алка. Колку како адвокат и вас лично ве прашувам, чувствувате вина за лошиот имидж во целокупниот правосуден систем? Како адвокат ние секојдневно се соочуваме со таквите состојби. Јас сум повеќе од 16-17 години работам како адвокат и толку време сум и во областа во кривичното право. Би истакнал дека ова е една тенденција исто така која што не доаѓа до некакви промени. Ние со измените, еве ќе почнам во Советот за реформи, ги изменивме сите закони. И сметаме дека законите се добри, но нивната примена е лоша. Тука треба да се фокусираме во правилна примена на сите закони и мислам дека резултатите ќе дојдат на крај. Се изгласа измените на кривичниот закони, се предлага закон за амнестија, се разговара за можност за помилување. И сега се поставува прашањето
Дали ова не ви наликува на вовед во ново политичко пазарење? Не доваѓам од политичка партија. Доколку би доваѓал, би спомнал, би кажал и би дал мислење конкретно за ова, од правосудната фела би истакнал дека и за нас е малце невообичаени се таквите нагли измени, бидејќи реформите не можат да се носат преку вечер. Реформите треба да бидат долготрајни, но да дадат добар резултат или резултат кој што ќе ја врати довербата на граѓаните во правосудството. Зоба не би кажал ништо повеќе, бидејќи како адвокат ние направивме дури измени во законот за адвокатура, сега имаме нов закон за адвокатура и како адвокатска фела пробуваме да го подобриме имиџот во правосудството и помогнеме дали во правосудната фела се подигне нивото. Би ги истакнал, например, измените дека ние сега со законот за адвокатура правиме прв пат центар за едукација, ќе ги едуцираме сите нови адвокати кои што ќе бидат примени во адвокатурата, исто така и постоечките адвокати ќе имат континуирана обука за да бидеме во чекор заедно со сите партиципенти во правосудството, тоа се судиите и обвинителите. Господин Тумановски, деновиве обвинителката Фатиме Фетај во јавен настап заговара генерален ремонт, реизбор на суди во апелација и Врховен суд во обвинителството со проверка на имот на финансиите, нивната поврзаност со криминални структури. Дали екс-специјалната обвинителка сушност ги детектира главните карики и слабости во обвинителството и судството? Тоа што го кажа обвинителката не е ништо ново, бидејќи јас како адвокат го имам тоа некаде пишано, мислам и објавено, некаде беше 2017 година, ако не се лажам. Тогаш се збореше многу гласно за ветингот во нашето правосудство. Се даваше споредба со ветингот во Албанија, кој што е од денешна перспектива, јас сметам дека е успешен, бидејќи со тие што останаа таму суди и обвинители, се дели правдата и граѓаните мислам дека имат поголема добрба во нивното правосудство. За 2017 е многу далечно, тоа се 6 години поминати, но што и да се направи, сепак би требало да биде за добробит на граѓаните во оваа држава. Кој е лекот за метастазата во македонското правосудство? Лекото секој сам во својот двор да почне да си го чисти тој што е отпадок. Или не може да кажеме дека сите суди не чинат, или не може да кажеме дека сите обвинители не чинат, или не може да кажеме дека сите адвокати не чинат. Така да ние сега во Законот за адвокатура исто така направивме првично и тоа во една законска форма дека не можеме да ги примаме кај нас во адвокатурата таквите луѓе кои што нема да најдат место и простор повеќе во работните места кои што работат, а тоа е суди, обвинители, нотари, извршители, и тоа во строга законска форма, тие ако бидат разрешени или ако им се водели дисциплински постапки ќе бидат удалечени од правораздавање 5 години. После 5 години може повторно да се вратат, само сакам да кажем, ние пак сме не толку ригорозни, би го кажал примерно на Србија. Во Србија адвокатурата, еден познат случај на судија заради нејзиното однесување, кога одлучи повеќе тој таа да не биде судија, а да стане адвокат, Српската адвокатска комора го одби нејзиното примање во адвокати со изговор дека не е достоинствена да извршува адвокатската функција. Заради нејзиното однос во насудење со адвокатите и со другите колеги. Споменавте дека се прават реформи во адвокатурата, се заострија критериумите за добивање на лиценци за адвокати, но сега прашањето ми е колку во последната година адвокатите ја изгубиле лиценцата за работа? Кај нас, значи имаме ние на секое собрание на адвокати извештај спрема колку адвокати се водат постапки, колку се во тек, колку се завршени, така да не е мала бројката. Значи имаме ние од 50 до 70 адвокати на годишно ниво, каде што се отвараат постапки и се водат и се носат дисциплински одлуки, така да ние
пробуваме и во нашиот двор да се едноставно исчистиме од таквите кои што ни прават штета на сите адвокати. Дали препознавате дека и дел од вашата фила адвокатската е во спрега со одредени корумпирани ваши колеги суди, обвинители, политички бизнис мокници? Па ние, апелираме до сите, например, доколку има такви информации, тие информации да бидат споделени со комора и со другите институции, кои што треба да водат тие постапки и нормално подобро е тие луѓе побрзо да не се во адвокатурата, отколку да ги оставиме за да не прават штета на сите нас. Ќе вратам на почетокот разговорот, особено во делот околу членот 353 за злоупотреба на службена положба. Помалку изгледа перверзно да се каже дека одредени функционери ќе крадат, ќе злоупотребат положба, ќе одземат дел од државните ресурси, од буџетот, ќе го оштетат буџетот, па нема да одговараат или за некоја минимална затворска казна, а друг кој обил автомобил ќе добие казна затвор од 2 години, да речеме. Тука гледате некоја логика? Па нема логика. Мислам дека тука и претседателот на комисијата за измени на кривичниот законник, академикот Камбовски, кажа дека моменталните измени се во подготовка и дека со новиот кривичен законник тоа дело ќе биде вратено назад. Така да ова моментално е еден правен вакуум во кој што се најде при измени од страна на законодавството, тоа е собранието на државата, и мислам дека тоа ќе се искоригира, а моменталната состојба точно и мене како граѓанин ми побудува чувство на неказнивост и неправишност. Зошто не реагиравте како работна група уште пред од како веќе бидејќи рековте дека не сте биле консултирани во однос на усвојањето, односно измените на кривичниот законник, не изреагиравте уште пред тој да биде изгласан во парламентот? Ние како Совет за реформи кај нас од работните групи што ќе бидат направени подготвени законите, значи се доставуваат и тогаш ги разгледуваме. Нити работната група, бидејќи не сум ше назват на таа работна група кај што е академикот Камбовски на кривичниот законник, кажат дека тие измени не се завршени и не се спремни за да бидат доставени, да бидат разгледувани. Така да како предлагачот и како законодавецот ги донесува измените на постоечкиот кривичен законник, тоа не може да ја одговори. Дали на крајот, дали со овие измени и на кривичниот законник и со предлог законот за амнестија всушност се става под знак прашање правната сигурност во државата? Сметам дека треба да се дадат многу добри и доволни аргументи зашто се прави тоа, за да може јавноста да разбере дали сите тие измени водат кон подобро нешто во општеството. А ако тие што ги прават тие измени, како предлагачите или доносителите или законодавецот, дадат доволно аргументи на граѓаните во државата, сигурно мислам дека тоа би било прифатено. Сега за сега не слушаме кои се аргументите дека тоа треба да биде и да се применуваат тие измени во иднина. Благодарам за гостувањето во емисијата. Ништо, повелете друг пат. Следете разговор со адвокатот Александар Тумановски. По кратката пауза за реклами следува следниот гостин за ово издание на Триника, тоа е бизнисменот Игор Гешовски. Следете не.